Денеска рековте дека Македонија не треба да стане паркинг за бегалците. Сепак Хрватска ги затвора. Со преводот очигледно има проблеми. Ја, now it's okay. Да, okay. Okay? Ја. Денеска рековте дека Македонија не треба да стане паркинг и вчера за бегалците. Сепак Хрватска ја затвори границата, Унгарија го направи тоа. Што со бегалците кои поминуваат од Грција во Македонија во овој период и што очекувате да направи и српската и македонската влада доколку тоа продолжи со затворањето на границите и преминот од Грција во Македонија? Благодарам. Once again, when talking, како што кажав, земјите во регионот не треба да станат паркинг, тука е вклучена и вашата земја. Второ, ова не е само изјава. Пред се, ние европејците треба да работиме заедно со нашите меѓународни партнери, што значи САД, но исто и земјите од заливот, но исто така и Русија, на политичко решение, кога станува збор за сирискиот конфликт, затоа што ова е коренот, причината на проблемот. Второ, тоа е затоа што вчера, заради тоа вчера презентирав некои идеи и предлози за тоа како да се реалоцираат средства кои што се обезбедени за Турција, со цел да им се да и се помогне на Турција да се справи со огромниот број на бегалци, затоа што имаат околу 2 милиони и како што знаеме, сите бегалци се веќе таму неколку години имаат тие интерес да се вратат колку што е можно побрзо во нивната земја, ако ситуацијата станува побезбедна. Трето, треба да ги поддржиме нашите земји членки кога станува збор за заштита, многу подобра заштита на надворешните граници. Ова е итна задача за земјите, но затоа што станува збор за специфичен предизвик, ова е еден пример на европската солидарност, каде што треба да им помогнеме на земјите како Грција, Италија, Малта и другите. И потоа, поврзано со тоа, треба да воспоставиме оно што експертите го нарекуваат жешки точки. Јас не сум многу за овој поим, но едноставно еден приемен центар каде што бегалците ќе може да бидат регистрирани, може да добијат прв и со така и здравствен третман. Ова се различните чекори и треба да бидеме сигурни за предупознати причини. Знаеме дека има прилив на бегалци во вашата земја. Ова е причината за зошто се обидуваме да ви помогнеме на начин на кој што обезбедуваме финансиска поддршка за да воспоставиме здравствен третман и се друго што е потребно за да ви помогнеме да се справите со дополнителните трошоци, што е едноставно необходно доколку треба на луѓето од полицијата, од царината. И тоа е она што може да го понудиме, она што треба да го понудиме и она што ќе го направиме. Какви се очекувањата Македонија да почне со преговори? Дали е тоа нешто што може да се постигне? Дали ќе добие препорака за почеток на членство? Јас сум прагматичен и мораме да ги преземаме чекорите еден по еден. Имаше внатрешен политички конфликт, кој што се уште не е целосно разрешен. И имаше голем меѓународната јавност ја следеше таа состојба, но
Немојте да мислите дека доколку работите не одат во вистински правец, вниманието и фокусот нема повторно да се насочат на земјата. Сега треба да се сконцентрираме на спроведување на она што е договорено со договорите од јуни и јули. Ако се спроведе се што е договорено, тогаш може да го преземеме следниот чекор. Она што јас можам да го ветам и да ве уверам сите, дека ќе направиме се за да ги убедиме земите членки да ги елиминираат нивните резерви во однос на почетокот на преговорите. Ова не може да се направи за неколку месеци, се работи за еден процес. Меѓутоа сега, барем има едно заедничко разбирање меѓу сите земји членки, дека најдобриот придонес кон развојот на една земја во Европа, која што се уште не е земја членка на Европската Унија, е да се започне со преговори за членство. Тука влогот на Европската Унија е најголем и тоа мора да се искористи и да се цени.